Значи, поднесуваат на седница на комисија дневен ред да се дополни со закон за Кочани и закон за бранителите. Од 91-ва навака, не за 2001-ва само. И Благица Ласовска од Свети Николе вика не може. По втор пат. Тоа значи дека законот за бранителите и за поддршка на семејствата од Кочани се става ад акта. Значи, не поминува ни комисија за воопшто да не влезе на пленарна седница да се разговара за тој закон. И вие зборите, вие многу сте се секирале за Кочани и за бранителите, и вие браникот, татковината, Македонија, Македонци. Која Македонија? Кои Македонци? Која кауза? Кој, шо вие за Кочани? Вие гајле вас за Кочани, и за Македонија, и за македонците. Еве се гледа. Ало, ВМРО-ДПМНЕ. Ова е дефиниција за врховизам и антипатриотско движење и однесување. Што има попатриотски од тоа да им обезбедиш на луѓето кои што загинале во служба за оваа држава некаков финансиски надомест? Што има попатриотски од тоа да покажеш дека се грижиш за семејства и за повредени кои што се жртви на вашиот систем?